Неточни се тврдењата кои кружат во јавноста за лажната хуманост на собственикот на еден ТВ Бојан Јовановски во врска со случајот за лекувањето на малата Софија, вели за еден ТВ Катерина Караманолева, мајката на девојчето која моментално се лекува во Турција. Ваквата реакција доаѓа откако на социјалните мрежи продолжија нападите и неоснованите обвинувања од страна на Зоран Божиновски со цел да се дискредитира Јовановски, но овој пат со лажни тврдења и манипулации дека собственикот на еден ТВ ја прелажал целата македонска јавност, но и фамилијата Караманолев дека ги платил трошоците за лекување на малата Софија. Со цел да ја откриеме вистината за овој случај, ја контактиравме мајката на болното девојче. Караманолева во моментов се наоѓа во болница во Турција каде се лекува незината ќерчичка и не можеше да даде телефонска изјава и затоа со нас разговараше преку вибер комуникација. За сега би сакала само да кажам дека сме му многу благодарни на господинот Јовановски за соработката за пружената помош. Иако не ја прифативме понудата, се уште сме во контакт и драго ми е што е така. Сакам да кажам дека ние не сме исплашени како што кружени социјалните мрежи и не е фер да се објавуваат неточни информации. Повторно ќе кажам, благодарни сме му на Јовановски за соработката, благодарни на Министерството, што го презема целиот товар за лекувањето на Софија. Благодарни на сите хумани луѓе што ни помогна. Нам ни останува да се надеваме дека Софија ќе биде добра. Изјави за еден ТВ мајката Катерина Караманолева. Откако се појавија апелите за помош за лекување на болното девојче на почетокот на септември, собственикот на еден ТВ експресно реагираше и понуди да ја превземе врската за организација и финансирање на лекувањето на малата Софија од Струмица. Јовановски преку својот Facebook статус соопшти дека компанијата ќе се откаже од месечните комерцијални надоместоци во висина од 28.000 евра, кои ќе бидат наменети за потребен износ за операција на малата Софија. Веднаш по ваквата објава тој го покани семејството Караманолеви во просториите на нашата телевизија, каде низ искрен и емотивен разговор за текот на натамошните случувања со незиното здравје, тој сподели и фотографија на социјалните мрежи. Семејството на малата Софија за време на средбата се заблагодарило за понудата, но родителите го информирале дека во меѓувреме им се јавиле од Фондот за здравство и им соопштиле дека ќе ги превзема трошоците за лекувањето. Но и покрај тоа, Јовановски како хуман гест им донирал известна парична помош за дополнителни трошоци околу престојот во Турција. Од сето ова станува јасно дека Божиновски тенденциозно го користи случајот со малата Софија и манипулира со чувствата на родителите, но и на јавноста, само за да наштети на Јовановски, но и на угледот на телевизијата, која веќе подолго време е мета на напади и етикетирања од негова страна. Бидејќи одлуката да се прифати финансиската помош на Фондот за здравство ја донесе семејството Караманолеви, токму поради континуираните напади и неаргументирани клеветења, Бојан Јовановски неодамна го повика Божиновски на ТВ Дуел на 1 ТВ. И покрај прифатената понуда, дебата и вистинско соочување не се случија, бидејќи во неделата вечер на контроверзниот Зоран Божиновски му пречеше тоа што Јовановски издвои неколку минути да објасни зошто се појавува пред камерите, па почна да се жали дека не му отстапува простор за неговите обвинувања, а по кратката расправија, само прогласениот новинар избега од студиото.